Со зголемувањето на температурите расте и опасноста од пожари во шумските предели. Противпожарната единица во Тетово апелира граѓаните да внимаваат и да се однесуваат совесно кога се движат во планина. Да апелираме до граѓаните на општина Тетово и пошироко да бидат во овие времиња, во овие топли времиња и кои ни преостанува сега и ни доаѓаат топли времиња, да бидат внимателни, да не палат огани. Бројот наш 193 го знаат, да не биде прекасно, додека стигнеме ние до тие пожари. Значи, би сакал да ја сватат ова работа сериозно сите граѓани, веќе со пожар не се игра. Противпожарната единица во Тетово располага со обучен кадар и соодветен возен парк, кој оваа година повторно е зголемен со данска донација. Во случај на пожар, противпожарната единица Тетово е многу подготвена. Располагаме со автовозниот парк, сеа ни е збогатен, бидејќи добивме донација од колегите од Данска и ова година, како и пред 4-5 години. Значи, сакам да кажувам дека ние сме многу подготвени и од страна на пожарникарите, и од страна на автопаркот за овој летен период кој што, ете, доаѓаат тропски горештини и во секој момент се очекуваат да ни се појавуваат пожари. Имавме ние еден состанок за состанок у општина Теарце. Значи, у општина Теарце беше претседателот, ние, како противпожарна единица Тетово, беа полицијата, шумската полиција, полицијата, овие другите, на редот и мирот што чуват, и претседателите на местните заедници. И тамо, тоа беше само за пожарите. Од Центарот за управување со кризи беа. И тука се договоривме, значи, заедно да направиме едно координативно тело, заедно да апелираме до граѓаните, да апелираме, еве, со овие, преку претседателите на местните заедници, да не палат огани, да не, оти имаме чести појави ние дека како причинител на појавата на пожар е човекот, фактор. Факторот е човекот. Граѓаните велат дека се свесни за опасноста во овој период, внимаваат на своето однесување со цел да ја заштитат природата од уништување. Треба да бидеме попажливи вака, да го запазиме природата. Сега е вручини големи и, значи, може да дојде поголеми можности за пожар. Меѓутоа, почесто одам по шара и пожеден, сега е малце потопло и внимавам ја лично, а другите не знам. Треба да се, секој од најмал до највозрасен да внимава се, да се избегне тие се овие временски се услови. Тоа само ви кажам. А ние колку сме свесни, немам зборови што да кажам. Од почетокот на годинава противпожарната единица во Тетово се има справено со 289 пожари. Споредбено со лани, кога за целата година имало вкупно 484, оваа година очекуваат таа бројка да биде надмината, со оглед на тоа што допрва доаѓаат критичните месеци.